Еден од приоритетните процеси на кој сум како министерка и како министерство и генералштаб на армијата целосно посветени, но морам да признаам и горди, е процесот на модернизација и опремување на армијата. Една третина од одбранбениот буџет, кој годинава изнесува рекордни 275 милиони евра, е наменет за модернизација. Тоа е несомнен гарант дека нема да има застој во модернизацијата и дека сето она што било планирано се реализира. Модернизацијата, за која детално бевте информирани и од началникот на генералштабот и од директорот на генералштабот, опфаќа неколку повеќе годишни проекти кои целосно го менуваат ликот на армијата. Велиме дека армијата е во НАТО, меѓутоа, но и НАТО со своите стандарди, најмодерна и најсофистицирана опрема влегува во армијата. Проектите се навистина сеопфатни. Набавуваме оклопни возила од типот на GLTV Ошкош. Дел се веќе пристигнати, дел ќе пристигнуваат во повеќе наврати. Набавуваме оклопни транспортери Страйкер, како и францускиот систем за противвоздушна одбрана за мали височини Мистрал 3. Ко подпишавме и договорот за набавка на артилериски системи од сојузничка Турција, два транспортни хеликоптери на армијата Ми-8 се во фаза на ремонтирање во соработка со Чешка. Како што информирав и на брифингот, во предзавршна фаза сме на анализа за набавка на 8 повеќе наменски хеликоптери, за што се пристигнати 5 понуди од различни земји. Нашата намера е со сите овие набавки да одиме согласно принципот на договор влада со влада, како гарант дека овие договори се ослободени од сомнеш по било која основ, вклучително и сомнежот за корупција. Зборувавме и за нашите донации за одбрана за Украина, вклучително и за последната одлука за донирање на 12 борбени хеликоптери, за што владата донеса одлука предвадена. Сите досегашни донации се одобрени врз основа на мислењето на стручното тело, генералштабот на армијата и се разбира се во согласност со нашите стратешки планови и долгорочниот план за развој на одбранбените способности. Армијата се трансформира, армијата се модернизира и опремува со најсофистицирано вооружување и затоа во незиниот состав нема место за опрема која е произведена во 1984 година и која со години и години стои само како бројка, а всушност е со истечен ресурс. Борбената готовност не се намалува на никаков начин, напротив, со сите овие процеси од кои ги гледаме и резултатите, таа станува посилна и поопремена во гарантирањето на безбедноста на секој граѓанин на Северна Македонија. Решивме да бидеме и ефикасни, и прагматични, да ја донираме опремата која согласно трансформацијата и формацијата не ни е потребна и доколку не го сториме тоа, за одреден период ќе мора и да ја платиме за да ја уништиме. А ја донировме онаму каде што е најпотребна, во одбрана на земја која е брутално нападната. Северна Македонија на овој начин го засели својот углед и својата позиција како сојузник кој нуди не само декларативна, туку и реална поддршка во почитувањето на меѓународните принципи и норми. Драго ми е дека тоа го видоа и го препозна и нашите сојузници, Соединетите Американски држави, кои, како што кажав и на брифингот, за само една година одобрија и го поддржаа токму опремувањето и модернизацијата на македонската армија со над 135 милиони долари, што, ако споредуваме, е неколку кратно повеќе од вредноста на донираната опрема. Благодарност до генералштабот на армијата, до вработените во Министерството за одбрана, кои навистина се посветени на сите овие процеси и го менуваат ликот на армијата. Ви благодарам. Прашање?